Псалм 44 според православниот превод, а Псалм 45 според останатите преводи. Од срцето мое се изливаат благи зборови. Му ги посветувам на царот стиховите мои, јазикот ми е како перо на брзописец. Ти си најпрекрасниот меѓу синовите човечки, благодат се излива од твојата уста. Затоа Бог те благословил довека. Препаши го на бедрото мечот свој, о силнику, во својата красота и убавина. И така величествен, поитај победоносно заради вистината, кротоста и правдата, и твојата десница ќе покаже чудесни дела. Изострени се твоите стрели, народите ќе паднат пред тебе, тие ќе се забодат во срцата на царските непријатели. Твојот престол, Боже, е вечен, жезолот на правдата е жезол на Твоето царство. Ти ја љубиш праведноста и го мразиш беззаконието. Затоа Бог, твојот Бог, те помаза со миризливо масло на радоста повеќе од твоите собраќа. Сите твои облеки мирисаат на смирна, алој и касија. Кога излегуваш од дворците од слонова коска, харфи те развеселуваат. Царски ќерки се во твојата почесна придружба. Царицата стои покрај тебе оддесно, украсена со офирско злато. Чуј, ќерко, види, приклони го увото свое. Заборави го твојот народ и домот на таткото свој. Зашто царот ја посака твојата убавина, зашто тој е твој господар и приклони му се тогаш и ти. И ќерката тирска ќе му се поклони со подароци и најбогатите меѓу народот ќе ја бараат твојата благонаклоност. Сета слава на царската ќерка е внатре, нејзината облека е везена со злато. Во везена облека ќе ја доведуваат кај царот, по неа одат девици и нејзини другарки. Ги доведуваат со веселба и радост, влегуваат во царевиот дворец. Место твоите татковци, овде ќе бидат твоите синови. Ти ќе ги поставиш за кнезови по целата земја. Ќе го спомнуваат името твое од род во род. Затоа народите ќе те слават од век до век.